Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосављевиќ, вие следите емисијата Заспи ако можеш. Вечер морам да кажам, крајно сум незадоволен од постапката на некои наши сограѓани кои што ги скршиле, ги осквернавиле сликите на петте штипјани кои загина во оној страшен пожар во Кочани. Сливните слики и фотографии биле поставени на градскиот плоштад, меѓутоа некој меѓу нас, не баш човек, се одлучил, или не баш луѓе, се одлучил сето тоа да го уништи, да го осквернави. Зошто? Веројатно знае само тој или знаат само тие, кај ќе им оди душата, тоа е веќе друго прашање за кое што јас немам одговор. Веројатно има некој таму горе што сето тоа го гледа и пресудува. Нормално, вест број 1 се разбира и натаму е стратешкиот договор со Велика Британија и нема сомнеш дека и следниве денови ќе се занимаваме многу со ова прашање како, зошто, колку, како ќе се потрошат тие фамозни 6 милиарди евра или 5 милиарди фунти, дали правилно, дали не. Опозицијата веќе излезе со своји ставови и гледишта дека сето тоа е нетранспарентно и дека задлужувањето ќе биде енормно за граѓаните. Власта прилично прецизно објасни зашто има намера да троши пари. Мојот личен став во овој момент е дека стратешко партнерство со Британија, со Велика Британија, со Обединетото кралство, како сакате, е исклучително добра работа, затоа што се работи за, да не забораваме, империја која што трае повеќе или речиси 1000 години во континуитет, држава која што има и тоа како важен удел во светската историја и не само во историјата, току и ден денеска. Можеби не е на истото ниво како пред 100, 200, 300, 400 години, меѓутоа и натаму е многу моќна, членка на Советот за безбедност на Обединетите нации, главен соработник на Соединетите американски држави, држава со сериозна традиција, со многу можности и пари, и мислам дека и покрај сите работи прочитав многу, се разбира, и причини зашто не треба да се соработува со нив. Некои од нив се малку од така историска носталгична природа, други се од поради фактички некои моменти во сегашноста, меѓутоа верувате подобро да ги имаме за сојузници отколку за непријатели, не дај Боже, така што сметам дека ова е правилен чекор и дека ако правилно се вложува, ако внимателно и мудро се постапува, можеме да имаме само бенефит. Но велам, за оваа тема ќе се расправа уште долго, ќе повикуваме и гости, и ние и сите останати во кој ќе анализираме во детали зошто, како, што, се што треба да се случува. Но вечерва сакам да зборувам за нешто друго, за еден случај со кој што се занимава македонското правосудство веќе повеќе години, но пред отприлика 2 месеци, не цели 2 месеци, Врховниот суд донесе одлука во врска со овој случај за кој што ќе зборуваме вечерва, во кој што јасно и гласно и прецизно е запишано дека странките кои што се обвинети всушност не се виновни. Случајот се провлекува повеќе од 6-7 години, а се однесува на настани кои што се случиле пред 10 и пред 18-19 години. Нешто што, верувате, кога ќе го слушнете, ќе се запрашате во на кој ниво наистина стигнало македонското правосудство. Но, за почеток да го представиме вечерашниот гостин, господинот Сашо Давидковски. Добра вечер. Добра вечер, ви благодарам на поканата. Да, вие сте поранешен генерален директор и председател на управниот одбор на Скопски пазар, велам поранешен, сега е во друга собственост, меѓутоа вашата судска голгота започнува токму поради тоа што своевремено сте биле на овие високи функции и сте обвинети дека сте направиле одредени кривични дела, за кои што не само што вие тврдите дека не сте ги направиле, туку сега и Врховниот суд потврди дека е така. Па да, секако, како викат старите, ако баба лаже, трак не лаже. Да. Во случајов ќе искоментирам последната пресуда на Врховниот суд на Република Северна Македонија од 26 март оваа година, каде што една навистина тешка приказна која што се провлекуваше низ лавиринтите на правосудството од 2018 година. Полни 7 години, значи. Па полни 7, заврши сега.
со исход со кој што се докаже и се покажа дека се уште има надеж за нас, жителите на Република Северна Македонија, да веруваме дека се уште постојат високи професионалци, постои правда, меѓутоа многу голема реформа е потребна да се изврши во правосудниот систем, бидејќи она што ние го поминавме, што бевме обвинети во тој процес, е неверојатна приказна. Да. Почнавме од крајот, фактички од одлуката на Врховниот суд, со која што претходно да објасниме, беше практично поништена одлуката на апелација и практично мериторно наназад и одлуката на Кривичниот суд во Скопје, со која што бевте обвинуван вие и уште неколку лица, не сте само вие, значи еве да расчистиме веднаш, за нешто што мене, иако читав по медиумите за што сте обвинети и разговарам со вас, навистина ми е тешко да разберам, може би јас не сум правник и тешко ми е да разберам, се надевам дека ќе користите правилни едноставни зборови за да разберете, ако влегуваме премногу во параграфи и не знам членови на закони, можеме да отидеме во некоја друга крајност, па да не биде доволно јасно. Меѓутоа, ајде за да ја сватиме работата да почнеме од основата на проблемот. Да. 2006-2007 година. Скопски пазар е акционерско друштво во приватна сопственост. Тоа подразбира дека сопственоста е во рацето на оние кои што имаат удели или акции со одветен број во ова друштво. Надлежен закон по кој што работи друштвото е Законот за трговски друштва. Таму се регулирани сите права и обврски на акционерите пред закон и по тој закон всушност се обавува целото работење и раководење со друштвото. Во 2006 и 2007 година акционерите на Скопски пазар носат две одлуки, по една одлука, една во 2006 и една во 2007 година, кои што се дозволиви со закон и предвидени со закон, а тоа е така нареченото повлекување и поништување на сопствени акции кои што друштвото ги откупило од пазарот на харти од вредност со средства кои што биле издвоени од минати години од добивката. Добро. На посебно конто. Акционерите место да носат одлуки да си ги поделат тие пари меѓу себе како дивиденда, дел од тие средства издвојувале за ваква намена. Целата суштина на ова активност е да се намали обемот на расположиви слободни акции на пазарот за харти од вредност, а со тоа всушност да се заштити друштвото од непријателско превзимање. Тоа е основно. Што е, за тие што не знаат, возможно. Возможно е. Во нашиот случај се покажа дека е возможно. Добро. А сигурно и во некои други акционерски друштва, не само кај нас во државата, него и на поголемите, така, поразвиени. Непознаница нешто. Значи ова е нешто што постои секаде каде што постои приватен капитал. Да. И вие сметате дека сте сметале во тоа време како акционери сите заедно, ова е многу важно, не како раководство, туку како акционери на ова друштво, дека можете да се заштитите од евентуално непријателско, како потреби терминот? Превземање преку поништување на одреден број од акциите, фактички намалување на бројот на акции. Да, согласно закон е дозволено секој акционерско друштво да издвои средства, да купи до 10% од капиталот на друштвото акционерски и да го чува во своето портфолио, во својот джеп фактички, меѓутоа тие акции не носат права на дивиденда и на глас. Добре. Тие се стојат на страна и со тие фактички се штити друштвото. Тоа е капитал на друштвото, може во било кое време акционерите да донесат одлука и да ги продадат тие на пазарот. Добро. Меѓутоа, бидејќи законот тоа го дозволува и е предвидено, тогаш акционерите одлучиле да овие акции во два наврата ги повлекуваат од оптек и ги поништат. Кога се врши таа активност, се поништува, фактички се намалува основната главнина на друштвото, капиталот на друштвото има друга, се намалува и сите акционери кои што до тогаш имале сопствени акции, согласно процентот што го имале, им се зголемува во вкупната маса на капитал со 2%. Така, значи ова е јасно да се да, друштвото нема никаква штета, акционерите немаат никаква штета. Добро. Ова се случува 2006 и 2007 година. Во 2015 година
исто на акционерско собрание, акционерите носат една друга одлука, Ова е 8 години подоцна чисто да подосна, за понуда на исто вакви акции од собствено портфолио веќе претходно откупени, да се продадат на берзата по пат на приватна понуда. Тогаш законот тоа го дозволуваше. Добро. А акционерите на собранието на акционери си ја донесоа одлуката и требаше да се спроведе. После 30 дена настана измена во Законот за трговски друштва, каде што оваа можност беше укината. Остана можноста да се нудат акции да се продадат сопствени од акционерското друштво само по пат на јавна понуда. Така, а не приватна. Да, ние сега веќе раководството, од позиција на раководство зборувам, значи акционерите си донеле одлука, а раководството треба да ги спроведе тие одлуки. Добро. Се обративме официјално писмено до Комисија за хартија од вредност со прашање дали може таа одлука која што претходно веќе е донесена Да продадете одредени акции. да ги продадеме согласно закон. Тие викат не може сега, писмено не се обраќаат, затоа што веќе законот е изменет и стапен на сила. Добро. И ние тие акции воопшто не ги продадовме, одлуката не е ни спроведена, никакви промени нема во капиталот на друштвото. Само сте сакале. Сме Добро. сакале акционерите. Добро, така е. И јас сум сакал, може би Значи многу ова го работи кажувам во за да животот. може пошироката јавност да разбере дека раководството во друштвото, во акционерските друштва е да спроведува и да Добро. раководи, да управува, да организира. Меѓутоа, одлуката за тоа како капиталот, каков ќе биде, каква ќе биде судбината на друштвото, ја носат акционерите. Сите заедно. Сите заедно. Иако и вие сигурно имате... Јас во тоа време имав акции и бев акционер, гласав на собрание. Меѓутоа тоа Но не беше... бевте еден од... Јас во тоа време, во 2006 и 2007 конкретно, имав минорен број на акции. Мислам, според тогашните книги, некои 0,19%. Добро. А овие другите што се исто обвинети, многу мални беше процентот за да можеме самостојно да ги донесеме тие одлуки на Добро. собрание. Затоа сакам да напоменам дека секоја одлука се носи од овој карактер, се носи со 50% и една акција плюс. Значи, Од, од членовите да, на... и присутните на собранието на акционери. Така. Интересно е што во овие 2 години, и 2006 и 2007, па и таа во 2000, меѓутоа овие клучниве каде што се бара, за кои што се бара штета и заради кои сме ние процесуирани од обвинителство во судските лавиринти, не сме имале таква можност самостојно да ги донесеме тие одлуки и овие од раководството да ја спроведат таа. Значи мора да има мнозинство на... Добро. И сега довдека вака мене ми делува, моје чувство е дека довдека сега се е во ред. Меѓутоа, очигледно не е. Не. Во подоследните години акционерско друштво од Прилеп Современ дом купува под сомнителни услови, начини, купува акции од акционери кои што си ги продаваат акциите до 25% од друштвото. Добро, тоа е многу. Тоа е многу. Добро, велите под сомнителни услови. Да, затоа што во тоа... Имате докази за ова нешто? Или... Значи, има објавени ценовно чувствителни информации на, бидејќи се работи за акционерско друштво, на македонската берза. Секое друштво е обврзано да ги објавува. Сите постапки, сите одлуки, собранија што се одржуваат, сите промени, значи мора да има целосна транспарентност. Ова друштво кое што купува акции е обврзано да објави дека купиле акции во друго друштво, бидејќи се работи за поголеми суми. Во истиот период тие земаат кредит наменски од една банка македонска и износите се совпаѓаат на кредитот со акциите што ги купиле, да. Добро. Тоа треба или требало тогаш органите на власта, односно на прогонот, како да кажам, и контролните системи во државата да си ги проверат тие работи. Но тоа не се случило очигледно. Не се случило. Зимаат кредит од таа банка и ја објавуваат таа ценовно чувствителна информација дека се заложува имотот на Современ дом за намена купување, не знам, на возила, машини и така натаму, на Црнбор, се извинувам, на Современ дом, бидејќи Современ дом во минатото беше Црнбор, фабрика за производство на мебел. Таа во стечајна постапка е купена од страна на овие новите собственици на Современ дом, го менува името во Современ дом и тие се бават со издавање на
колку што ја знам, на тој простор што е бил некош фабрика за производство на мебел. Аха, добро. Го заложуваат тој имот, взимаат кредити и со тие средства, според мене, според тие сознанија што јас ги имам од македонската берза, тоа логично се гледа, купуваат акции во Скопски пазар. Добро. Меѓутоа и тоа не е толку проблем. Проблемот настанува кога тие поднесуваат кривични пријави до обвинителство против раководството на Скопски пазар за злоупотреба на службена положба и овластување и барат штета настаната поради поништување на тие акции во 2006 и 2007 година, кои што друштвото ги донело, значи акционерите ги донеле, а тие ги тужат раководството, што ги спровело тие одлуки. Сега, ако се обидувам да сватам, прво, луѓе кои што влегле во вашево акционерско друштво после колку тамо 8 години, бараат кривично ве гонат за акција што се спровела 8-9 години порано. Да, има интересен момент. Еден од акционерите што се приклучи на таа кривична пријава, всушност беше и гласаше позитивно за овие две одлуки да се изгласаат. Кривична поднес во таа учествува и човек кој што гласал 2006-2007. Така е. Точно така. Како може ова? Епа не знам како може, ете може. Добро, сега овдека веќе станува навистина интересно. Чудно, како да го наречеме, невообичаено, за вас секако мачно. Значи ви поднесуваат кривична на вас, како, значи не само на вас, повторно речем, не на глицето Сашо Давидковски, на раководството. Раководството кое што брои колку тамо. Па 5 члена на управниот и 3 члена на надзорниот, меѓутоа и во одлуката што е донесена за 2006 година еден член од надзорниот одбор независен е иземен, не знам зашто, тој немаше акции, не е предмет на прогонот. И во следната година, тоест 2015, исто еден член на надзорен одбор кој што е независен член, немаше акции и тој е иземен од прогонот. И остануваат 6 души. И остануваат, значи, да, 6 души, меѓутоа тука ја вклучуваат и мојата мајка, која што по смртта на мојот татко во 2007 година наследува акции. Добро. И станува акционер во друштвото. Меѓутоа таа никош не била ниту вработена, ниту пак била во раководните структури на друштвото. Не била во тој управен или надзорен одбор. Да, и обвинителство по кривичната пријава од овие што ја поднесуваат и према незе се процесуира таа кривична пријава и мајка ми до скора, фактички жена од 83 години, беше по судови. Па не може веќе да оди, не е со здравствено, мислам, баш добра за да оди, меѓутоа е стрес невиден, мислам тоа. Па, можам да замислам. Да. И сега, јас се обидувам да сватам, вас ве тужи нов акционер за нешто што случило пред 7-8 години, во тој период, и за нешто кое што тогаш, кога се случило, било законски. Да. И па сега како така? Епа, вака сега прашувам вака како лаик, како вака? Прашањето ви е одлично и направо без тоа, и тоа на тоа прашање мислам дека требаше да одговорат пред се и тие од обвинителство што го процесуира обвинителниот акт, а овие што поднеле акционерите мислеле дека се оштетено друштвото, меѓутоа они требало према сите акционери и према себе самите си поднесат кривична пријава, бидејќи тие се акционери. Да, а не према раководството. Добро, а како пронаша дека раководството е виновно кога се знае дека гласа целиот акционерски, значи, не знам како тие пронашле, меѓутоа дефинитивно. И како мајка ви ја нашла во целата приказна? Па не знам. Еве да ви кажам, не знам. Меѓутоа Врховниот суд како највисокото тело во правосудниот систем наш кажува дека овие постапки што се воделе против нас всушност не биле за водење во судството. Значи не постоело кривично дело. Така стои во одлуката на Врховниот суд. Од читањето на одлуката на Врховниот суд ќе видите дека значи не е утврдена штета, има сериозни повреди во постапката при судењето и да не има многу значи овие не теретеа дека ние во статутот на друштвото немало дословце дека можело да се повлекуваат и поништуваат акции, а всушност стои дека Јасно е заведено дека стои. Јасно заведено во статутот си стои дека акционерите се тие кои што имаат право да одлучуваат за зголемување или намалување на основната главнина на друштвото, а тоа е всушност таа работа, таа активност. И добро сега, вака, повторно размислам, исклучително лаички ја размислам во приказнава, меѓутоа сакам да биде на чисто затоа што зборуваме за голем број на луѓе кои што го следат ова и сакам на сите да им биде јасно. Врховниот суд ќе се вратиме
на крајот повторно на него донесува одлука, меѓутоа пред одлуката на Врховниот суд вие имате 7 години судење. Така, сега ако ми дозволите, јас би сакал ова да го објаснам онака чекор по чекор. Да, повелете слободно. Значи, во 2018 година се процесуира обвинителниот акт до судот. Судот ја прифаќа тој обвинителен акт и почнува судска постапка. Судскиот вештак кој што е предвиден од страна на предвиден од страна на обвинителство прави судско вештачење, инаку господинот Киро Костов, ќе го кажам по име по презиме, прави судско вештачење економско, не правно, во кое што тврди дека ние сме направиле штета на друштвото. Меѓутоа, тој комплетно погрешно го прави тоа судско вештачење, бидејќи ги зема во предвид актуелните законски измени кои што настанале отпосле. Значи не ги гледа законските состојби кога се случувало така туку сега овие после 10 години колку ние укажавме на таа работа, тој се исправи, даде измена на тоа негово судско вештачење, меѓутоа се уште не утврди дали ние сме направиле или не сме направиле штета на друштвото. А должен е тоа да го направи? Должен е. Меѓутоа на судењето кое го имавме, на директно прашање од одбраната, тој потврди дека нема штета. Нема оштетени, но има дело. Значи, за судот тоа не беше важно. Првиот судија кој што го водеше целиот пред кој што го започна, Ѓоко Ристов, по предлог на Скопски пазар, веќе во 2019, бидејќи во 2019 се случи и промена на раководството. Вие, тоа треба да се каже, во 2019 година вие веќе не сте Не сум веќе во друштвото, ни раководител, се уште сме акционери. Добро. Како семејство и овие другите дел од нив, што се обвинети. Но не сте во раководството. Не сме во раководството. Скопски пазар се приклучува на обвинителниот акт, на обвинението и бара штета од нас. Скопски пазар. Во раководната структура на Скопски пазар се всушност сега луѓето од Современ дом. Добро. Што ја поднеле кривичната пријава пред обвинителство. По предлог на Скопски пазар, 10 месец 2019 година се донесува одлука за привремена мерка за врз акциите во сопственост на овие што имале акции што се обвинети. Зошто? Што значи тоа? Тоа значи дека што нема. Тоа значи дека со тоа тие ќе можат во идно време, ако докажат дека сме биле виновни, ќе може да си ги наплатат тие побарувања од нас. И ова е еден вид гаранција. Еден вид гаранција. Меѓутоа, што е работата? Нас ни ги запленуваат акциите на семејството Давидковски, брат ми, мајка ми и јас, кои беа негде околу, него 25% од имотот на друштвото и со вредност пазарна тогаш во таа година, во тој период, околу 5.500.000 евра. Добро, многу пари. Така е, и за штета која што изнесуваше 655.000 евра. А утврдено е од нивна страна дека штетата е толку 650.000 евра. Па не е утврдено, тие толку бараат. Тие бараат? Да. А гаранцијата ја бараат во вид на 5 милиони евра кои што гаранцијата ни ја зимаат во вид на акциите кои што сме ги имале ние. Добро. Тогаш, за што во тој момент вредат 5 милиони. Така е. Така е. Ние се жалиме до судот, жалба до апелација, апелација не одбива. Јас приложувам личен мој имот со проценка во износ од тој што се бара од 650, повеќе беше преку 700.000 евра, до судот да ни ги ослободи акциите на мене и на моето семејство. А вие за како гаранција давате имот? А ние гарантираме за сите луѓе, солидарно. И за тие што се обвинети заедно со вас, а никој не се дел од вашето семејство конкретно. Не се, така е. Судот не одбива. Добро. А знаете, акциите флуктуират на пазар. Да расте или паѓа цената, тоа секој ден е различна цената. Бидејќи не одбија, веќе во јули месец 2020 година, јас гледам дека вредноста падна на 100 евра. А претходно беа? 300. Па тоа е 3 пати помалку. Па ете, тоа е тоа. Се обраќам до судот и барам да се најде решение за овој проблем. Нудам парични средства колку што се бара во износ на онаа штета која што тие треба да ја докажуваат сега во постапката. Судот прифаќа, јас се земав кредит, ми ги прифати парите како гаранција, ми ги ослободи акциите. Добро. На 31.7.2020 година ние ги продаваме по 100 евра по акција тие акции што ги имавме како семејство. Вие сте изгубили? Па околу 3,5 милиона евра.
Вака за човек од страна за секој, ама 3,5 Меѓутоа- милиони евра се многу пари. Добро? Меѓутоа, тука не е клучот на целава работа. Добро. Постапката продолжува. Судиката Александар веќе се променува, овој го назначуваат експресно судијата Ѓоко Ристов во апелации, како Добро. апелационен судија, назначуваат друга судика Александра Ристевска. Значи овој напредувал. Напредува, да. Судиката Александра Ристевска донесе пресуда дека сме виновни без доказ и без соодветна постапка како што треба, значи има повреда на постапката, сериозна повреда, а тоа е утврдено по наша жалба во апелации. Во меѓувреме настана измена на закон, кривичниот закон, и ова дело по кој што обвинителство нас не гонеше, по предлог нормално на овие што не Сојасковски Што бе пазар, обвинува, да. да, е декриминализирано. Во член 353 Добро. службена... Некој тука ќе рече, аха, се излековте на Добро, меѓутоа апелации... На кривичниот закон, Да, на да, проверка на кривичниот закон. апелационен суд, Советот на судии во апелации, по нашата жалба ја укинува пресудата на прв степен на оваа судика што Добро. така. Сакам да кажам дека по пресудата што ни ја донесе судиката Александра Ристевска и таа експресно отиде во апелации. повторно напреднува. Така е. Многу интересно. И мене ми беше многу чудно, интересно, викам, ајде, не е валјда баш наш среќа да ни се падне така. Така ви се паднало? Да. Добро. Меѓутоа апелација го бутка предметот, така? Апелација го бутка предметот не само заради тоа што е декриминализирано од делото, него затоа што се направени сериозни повреди во постапката. Во Не е смисол? докажан, значи не е изведен доказ на главна расправа. Како може да Случаен. не биде изведен доказ на главна расправа? Не знам, тоа треба судиката да ја прашаме. Во записник нема. Во записникот не стои дека се изведени докази. Па не, да. И ја Па врз основа на што ве суделе? Па не знам. Јас колку што разбирам, за да го судат, предпоставувам- некој треба да има докази дека е Видете, виновен или не. Предпоставувам на лепота не осуди. Не може што На друго. убавина, добро. Да, на убавина. Добро. И апелација го поништува, вели Апелација го враќајте назад. поништува и носи одлука да се врати на повторно одлучување, меѓутоа не во прв степен како што е вообичаено во праксата. Како што знаеме сите. Него овој пат се прави преседан и се досудува да се носи одлука во втор степен, во апелации. Значи апелација го поништува, ја поништува одлуката на Така е. основниот суд Да, и да. потоа вели нема сега да ви го вратиме предметот како што е нормално, Така е. туку апелација ќе носи одлука. Така. И зошто? Па не знам зошто, меѓутоа тоа е Инаку законски е можно, тоа Така, го знам. правно валидно Меѓутоа е, никој не го нема прави, збор, главно да. да се прави. да. Добро? Почнува нова постапка од почеток на некој начин. Добро? Врв Што сега се веќе нови месеци или не знам. да, сега веќе обвинителство почнува, значи обвинителството е веќе вишиот јавен обвинител, покренува, значи ново обвинение, видоизменето целосно, кое што Аха, видоизменето. Па да, значи комплетно и на полошо. А по закон, кога тој што е тужен се жали и му се удоволи на тужбата, апелација, значи така. да, а не се жалел и обвинителот, нема право обвинителство да ја измени одлуката, односно обвинението по кое што Така. го годи овој што Но обвинителството тоа го прави. го прави и што е најинтересно, во исти ден поднесува обвинителот Јован Цветановски, се викаше тој обвинител. Добро? Потоа и го суспендира, не чини. Поднесува во еден ден на обвинение, го повлекува истиот ден, поднесува друго обвинение. Сосема Зошто? различно. Не знам. Чекајте, поднесува обвинение дента Да, на истиот ден поднесува едно обвинение против против нас, вас и го повлекува. го повлекува истиот ден и поднесува друго. По која основа ние се жалиме до даваме преставка? Па нормално ли е вие да поднесете едно обвинение и после истото да го повлечете утре дента, или истиот ден и да дајте ново? Па не е сигурно нормално. Не е ни по правило, ама не е ни нормално. Бидејќи а и не е ни нормално обвинението што го подигна обвинителот. Во која смисла? Па во смисла што е забрането. Забрането на полошо не може во овој така случај. е. Па да. Тоа што го видите. Па тоа што- но тоа се случува. Но тоа е да се случи и Неверојатно, мислам. И што е уште поневеројатно, тука веќе мислам јас не очекував судот толку брзо да, значи не во брзина, овие што се звездани стази што летаат од една во друга галаксија, така го водеа
процесот. На 7 дена се закажуваше рочиште, што е невообичаено. Експедитивно максимално. Експедитивно не ни беше дозволено да ги изнесеме на нашата одбрана, значи да предложивме сведоци, ни беше одбиено. Конкретно мене ме одбија како сведок, сакав да сведочам, да кажам мој мисли. Судот срамувам се, како тоа ве одбија да бидете сведок? Па така. Па веројатно имате право да сведочите на нешто што се случило со вас. Не да имаме право, него тоа е основното право што го имаме ние, како И како ви рекува, не може да сведочи. Значи не може, не одбија. Само прифатија брат ми да сведочи, меѓутоа тој човекот стварно со здравието е начнат и не беше во состојба да сведочи фактички. Добро. А на вас не ви дозволи? Не ми дозволи мене, не дозволи судот да се произнесе судскиот вештак, односно техничкиот советник што ние го ангажиравме за судското вештачење од правниот факултет, со образложение дека судот бил стручен, доволно нема потреба да се прочита, да се види нашто. Вие пред емисијата ми рековте дека вие сте ангажирале многу сериозен. Значи ние го ангажиравме правниот факултет при УКИ. Таму во тој тим учествуваа најиминентните стручњаци, правници и професори фактички. Добро. Од областа на трговското право, од областа на акционерските друштва, направија целосна, комплетна експертиза. Ние тој материјал го користевме како во нашата одбрана како судско. Добро, нормално, да. природно. Меѓутоа апелациониот суд во оваа постапка не ни дозволи да го презентираме да го повикаме техничкиот советник како сведок да каже таму како ние сме постапувале, дали по закон или не. Боже милија, сега. Така. И тоа можело. И беа направени, значи на 7 дена се носат нови рочишта се закажуваат. За кратко време овој суд донесе пресуда дека сме винови. Дека сте виновни? Да, и не осудија. Тоа се две судики од Советот кои што ја поништи претходно првостепената. Така? А едната морам да ја напоменам, се вика Габриела Гајдова, која што е и доктор на науки. Сега случајно разбрав дека била актуелен кандидат во Европскиот суд за човекови права, а таа ми ги погази моите права и на овие обвинети човекови до крај. И сега таа треба да не застапува нас или другите таму во тој суд, за човек, ја тоа не можам да го разберам. Да ви кажем отворено. Добро. Не осудија, ние се жалевме на Врховен суд. Имате право на тоа. Така е. И Врховен суд сега дојдовме фактички на почетокот. Така. Врховен суд, најинтересно во целата работа што тие не судеа нас, тоест обвинителство и судот, а всушност не бевме ние правите луѓе за да не судат. Значи, комплетно ги помеша. Така, вашето тврдење е дека требало, ако имало воопшто некој за судење, тогаш би требало да бидат судени сите акционери на... Значи, не може да бидат судени, бидејќи акционерите не одговараат за нивните одлуки. Така. Разбирате, значи нас не судат. Законот вели дека акционерите не може да одговараат за одлуки во акционерското друштво. Промените се улогите, значи воопшто ние не требаше да бидеме во оваа цела постапка изложени на вакво мачеништво. Не требаше, не смееше, не требаше. Меѓутоа си одлучија. Ова се обидувам да го сватам. Значи, акционерите кои што заедно донеле одлуки, во 3 наврата така му доаѓа, не можат да бидат судени затоа што по закон не одговараат за тоа што го направиле во рамки на своето друштво. Од друга страна, раководството кое што не е директен, односно индивидуално ако разбирам добро некој од вас, меѓутоа раководството кое што само ги спроведува одлуките на акционерскиот одбор, така на сите акционери, е судено за ова што го направиле акционерите. Да. И на сето тоа ви пресудија дека сте виновни. Да, мислам, сакам да кажам следно, дека всушност секој акционер незадоволен од одлуката на акционерското собрание има право во рокот една година да си поведе во граѓанска постапка за поништување на таа одлука. Никој... Се случило ли тоа? Не. За ниедна од одлуките. Значи своевремено кога биле носени, луѓето биле задоволни од тоа, акционерите. Така е. А како тоа некои од нив сега се најдоа да тужат? Не знам, нешто бил, не знам, незадоволен, не знам од кои причини, меѓутоа... Се разбуди еден ден после 10 години и рече не сум задоволен. Кога предјавува штета на или дали се приклучува на обвинението на пред судот, тој истиот изгледа некој го подучил дека може да одговара утре.
па се повлече, не бараше никаква штета и се повлече од било какво понатамошно тужење. Значи прво им помислил дека може нешто да се ушичари, па после рекол ајде да се повлечам затоа што не е баш паметно. И доаѓаме до Врховниот суд кој што за чудо или не носи одлука дека апелација не е во право и дека вие не би требало да бидете воопшто судени. Не само што не сте Така е, на 26 март по наша жалба Врховниот суд носи решение, одлука со кој што се укинува одлуката на апелациониот суд и ја враќа на повторно одлучување, меѓутоа со многу сериозни забелешки. Не е заради тоа што законот имаше измени во кривичниот закон, па сега апсолутна застареност настанала, па ние сме се спасили од затвори и таа приказка што ја кажува се од ќе додеме до тоа, добро? Него заради тоа што има сериозни нарушувања во процесот на судење, во спроведување на законите. Овие судии, тоест дел од судиите, и во прв степен, и во втор степен, не осудија против законот. И вика, жалбите се основани. Зошто? Вашите жалби. Нашите, да. Не се на вашите жалби. Да, затоа што ние, всушност, еве, си кажува, вика, вика, наведените докази воопшто не се изведени. Тоа што ви кажував пред малку. Значи, тоа е едно многу... Врховниот суд се го кажува, значи не лицето Саша Давидковски, туку Врховен суд, така? Нормално, еве е пресудата. Да. Апсолутно, читате пресуда, ваѓа Јас само сега да не ги обременувам гледачите. Така, читате само фрагменти, добро? Да. Вика, на оваа расправа пред апелациониот суд в Скопје се произведени сите докази, вика, и на крај вика, на оваа главна расправа наведените докази воопшто не се изведени. А требало да се случи тоа? Па како не осудија без докази, кажете? Тоа е неверојатна работа. И тоа го заклучил Врховен суд, добро? Еве, понатаму, во статутот Врховниот суд утврдува дека во статутот на Скопски пазар си стои одредба каде што акционерите можат да одлучуваат за намалување или зголемување на основна главнина. Тоа значи ова поништување, тогаш што направиле они. Направиле, право е, за внимавам на зборовите, значи, да, тоа е многу важно да се знае. Тие си постапиле по закон акционерите. Никој не се жалел, станала службена таа одлука фактички, пошто никој не се жалел, ние сме си ја спровеле. Добро. Како раководство. Па ако не сме спровеле, па акционерите можеле да не тужат нас зашто не сме спровеле. Затоа што не ги спроведувате нивните одлуки, што е исто нормално. Ова што ви кажав, не ни дозволија сведоци, не ни дозволија одбраната да се произнесе како што треба, значи со техничкиот советник да излезе таму да каже како сме постапували, што сме правили. И се тоа Врховен суд го наведува. Го наведува, го тука стои све. Добро. И уште една работа. Таа одлука од 2015 година, која што всушност и не е спроведена никогаш. Да, ова третата. Тоа што никогаш не се случило. Ама тоа е клучот во целата работа. Они таа ја приклучуваат на овие, го прошируваат обвинението, бидејќи овие од 2006 и 2007 всушност беа застарени. Технички. Добро. За да не им застари целосно, тие ја пронашле таа од 2015. Но тие две и оваа третава не се исти? Не се, затоа што таа се однесува, последната од 2015 се однесува за понуда на акции на приватен купувач, така. А овие двете се за поништување на акции. Да, значи сосема како ги споиле овие работи? Не знам. Тоа е, затоа викам, ова се коси со сите можни научни достигнувања во правото. Мислам, ова треба да биде предмет на изучување во правните науки, а можда и во овие за криминологија, да се види каков криминал е навлезен, вакви ова се криминални одлуки. Никако другачие не можам да го... Македонското правосудство. Да, вие го обвинувате правосудството, апсолутно. Не да го обвинувам. Вие имате, да се разбереме, вие имате случај во кој што некој вас ве обвинува, во ред, кој да е, тој, некој, и вие докажувате дека сте невини, се разбира, според вашите докази и така натаму, тие тврдат тоа што тврдат, судството апсолутно не се обидува да ги согледа фактите и доказите, значи, туку ве суди врз база на што? Значи вака, судството се обидело и досудило. Во втор степен ја укина прв степен. Така. Значи тие суди што суделе тогаш биле како што треба, да кажеме, затоа што имало мнозинство на судови, тие се 5 суди во тој случај. Мнозинството одлучило дека сме биле во право ние и го укинале. Овие новите фактички не осудуваат. Врховниот повторно 5 суди досудува дека се прекинува таа, значи ја укинуваат пресудата и таа во правниот промет е невалидна фактички. Веќе не постои. Не постои. Добро.
Но тука има една цака сега. Како да ви издале лична карта на вас и се утврдува дека била невалидна, вие уништуваат, ама вие си ја чувате, ќе си ја залепите, па со таа зимате пари од... Но тоа не е важичка, така е. Не е возможна мисија тоа. Ама кој нас во нашето правосудство изгледа може. Но ова не е се, така? Не е се, тука не завршува целата работа. 26 март носи врховен одлука, в апелации, пошто е вратено на повторно одлучување, закажува на 22 април судење, главна расправа. На 20 април веќе беше апсолутно застарена кривичниот процес. Добро. Апсолутна застареност настапи и тие само констатира апсолутно дека е застарено и веќе немаше да се суди. И испаѓа дека овој процес всушност мачен, макотрпен за нас. Со години што траел, со блокада на вашите пари. Со се, значи со огромна штета по углед, по материјална штета. Ајде да не збориме за нематеријална, пошто треба и на психијатри да идеме сега. Меѓутоа ова е нешто што не може, многу тешко се надокнадува. Се укинува комплетно цела оваа постапка ради и вие треба да бидете среќни и задоволни да ви ги вратат парите? Така е. Парите кои што ги депонирав јас како гаранција за оваа цела постапка со решение 700.000, значи сега се и повеќе ако рачунате колку вределе тогаш, а колку се сега. Тогаш беа 655.000 евра. Но сега би вределе? Сега би вределе многу, па сега израчунате колку е цената на златото во таа година и колку е сега и ќе знаете колку е вредноста на парите. Меѓутоа тоа е друго прашање. Судот е должен веднаш по завршување постапката, бидејќи сме сега ние ослободени фактички, не постои кривично дело, да ми ги врати мене на сметка. Добро, природно. Овие од Скопски пазар поднесуваат барање до граѓанскиот суд сега на 14 април. Значи пред да настане апсолутната застареност. Да, на 14 април до граѓанскиот суд барање за привремена мерка на тоа да ми се исплатат парите, односно ја да можам да ги добијам парите од кривичниот суд. Ми забрануваат мене јас да ги употребам овие пари, да си ги добијам на сметка и да си ги употребувам. Значи, Врховен суд донесува одлука дека тоа што го направила апелација не е исправно. Така е. Апелација се го враќа на судење, меѓутоа бидејќи е застарено делото, а бидејќи претпоставувам дека имате и набројавте повеќе причини зошто не било правилно судењето, односно биле повредени вашите права, законските обврски, како се вика тоа, законските регулативи и така натаму. Треба да ви ги вратат парите, меѓутоа вашиве противници, ривали, како да ги наречам, поднесуваат нова тужба за привремена мерка до граѓанскиот суд сега. До граѓански суд. Да не кривичниот суд, што е сосема различна институција. Се тоа сакам да рачистиме. Граѓански суд и кривичен суд тоа е сосема нешто како Бог и Шеширџија, како да ви кажам. Сосема различни работи. Да, нема врска едно со друго. Меѓутоа е суд. Па некој рекол суд е суд, чут, како беше песната на Балашевиќ, покојниот. Да. И сега овој суд да ви ги блокира парите пак. Не, они не викаат судот да ми ги, пошто не може да му забранат они на судот да ми ги блокира. Они мене ми забрануваат ја да ги примам од судот парите. Вау. Така е, тоа е. Како може тоа? Па ете, така можело и еве гледате што се случи ние. Значи судот треба да ви ги одблокира парите, да ви ги врати, ама на вас ви е забрането да ги земете. Чекајте сега. Значи јас го добив. Многу ми е компликувано, јас извинувам вака. Бидејќи само јас имам заложено толку пари, такви пари, другите немаат, имаат некои ситни акции таму што им стојат уште блокирани. Јас давам одговор на ова предлогот на Скопски пазар до судиката Елизабета Настов, кој што го води овој процес, со аргументи. Зошто ова нивно барање е неодржливо? Зошто? Бидејќи има два клучни елементи, два фактора кои што се битни при носење на оваа одлука да може да се стави времена мерка врз средства на тој што би бил тужен во некоја постапка идна. Ние не сме ни тужени сега во граѓанска постапка. А чекайте, воопшто не сте тужени? Во таа постапка, во граѓанска постапка, во тој момент не сме тужени. Значи, они само барат привремена мерка. Без да има тужба? За да се обезбедат за тужбата еден ден, што ќе ја докажуваат дали... И која што може да излезе повторно дека не е... Епа, сега ќе ви кажам сега. Значи, судикава е тука клучот. Таа требала прво да свика рочиште. Требаше. Таа не свика рочиште. Вон рочиште донесе одлука за времена мерка и донесе решение за времена мерка врз тие средства да не можам јас да ги примам од кривичниот суд кога треба да ги исплатам. Веќе 20-30 дена треба да ги... Зошто ви го прават тоа? Јас не можам да утврдам зошто го прават ова. Претпоставувам дека им се допаѓаат многу моите пари
Тоа е една работа, а можеби од некоја одмазда, не знам од која, јас на никој на сенката не сум згазнал, а не некоја штета да му направам на некој. Ама не е ни битно тоа. Битно е што ова се случува преку судовите. Судовите се тие кои што треба да судат по закон, а не по влијание од разноразни, не знам, политичари, бизнисмени или не знам од каде доаѓаат. Како што за жал се случува. Да. Значи сега вие во овој момент допрва чекате ново судење. Ние се жалевме пред апелации сега и сега чекаме одлука на апелации за да ми дозволат или да не ми дозволат да си користам моите пари. Вашите пари кои што веќе стојат колку време во суд? Па веќе 30 дена како заврши целата постапка. А претходно од како ги дадовте колку време? Од 2020 во јули месец. Значи речи си 5 години. Вашите пари стојат по судот. Да. И вие не можете да ги користите Во никако. кривичниот суд стојат таму депонирани во тој сеф нивни што е за теоретски ако некој ве победи во случајот да ви ги земе овие пари како оштета. Така е. Ама тоа е само теоретски. Ама тие се средства кои што треба солидарно да одговараат повеќе луѓе, не само еден човек што ги депонирал парите. Они ги запленуваат, овие пари ги чуваат таму во име и на другите што биле обвинети тогаш, а што веќе не се. Иако тоа не се нивни пари. Па да. Тоа се ваши пари, конкретно ваши. Така е. А другите веќе не се обвинети? Никој веќе не е обвинет, бидејќи застаре случајот комплетно. Така. И тука се заврши целата постапка. Но не е готово, ништо не е готово, додека не запее дебелата, вели една американска шега, затоа што и натаму имаат намера да ве... Значи, тоа е друго нешто, јас зборувам сега за кривичната постапка. Така. Дали ќе биде готово или нема да биде готово, пак зависи од судовите, не зависи од желбата на овие што ги поднесуваат тие тужби и така натаму. Значи, судот е тој, јас сакам да кажам, дека поради состојбата во кој што е западнато правосудниот правосудниот систем на оваа држава. А знаеме каква доверба има и знаеме дека состојба. Така е, се случуваат овие сите работи и треба еднаш веќе да се превземат сериозни мерки да судиите кои што носат одлуки и прават штети вакви, огромни, ненаминливи штети, треба и тие да одговараат на исти начин како што одговараат луѓето пред законот. Судиите не се амнестирани на ништо. Значи треба. А сите сме исти зарем не? Зошто државата да или плати? Или некои не се исти како другите? Испаѓа дека не се. Зошто ве морам да поставам едно вакво генерално прашање, зошто државата мора да плаќа од средства собрани од своите даночни обврзници? Така е. А тоа сме сите ние? За грешките на судовите. Зошто? Тој судија, кај што ќе се утврди ваква аномалија, кај што еве се покажува дека сгрешиле, не он треба да плати ова све. Судот. Па јас мислам во некои западни земји и така е, ако не се лажам. Ова е страшна работа, значи тој ако реши ќе те осуди со здравје. Ајде сега овдека да откриеме една мала специфичност во целата ситуација. Вие рековте дека судиите кои што не е еден, туку тројца судии практично. Значи вака, овој Ѓоко Ристов напредувал. Од прв степен може не е ради нас, меѓутоа се случи таква коинциденција да одма веќе отиде во апелација. Така е. Судиката Александра Ристеска не судеше долгорочно, како тоа откако не пресуди, не осуди фактички, веднаш стана судија во апелациониот суд. Не знам, многу е чудно. Оваа судика сега што ни донесе времена мерка, а сакам тоа, заборив да го кажам, значи таа противзаконито ја донесе оваа, бидејќи двата основни услови кои што треба да бидат исполнети не се исполнети. Значи овие што барателите на времената мерка треба да го сторат веројатно побарувањето и треба да сторат исто така веројатно дека ние ќе го осуетиме побарувањето. Ни едното ни другото не е докажано од страна на судот, тие донесува времена мерка. И трето, со ова да го осветите. Да го осуетат дека јас ќе избегам од државата или не знам ќе ги сокријам парите негде и дека не може да. Вие за тега сте покажале било каква интенција дека ќе бегате или нешто, имало нешто такво. Значи вака да ви кажам. Вие сте роден овде живеете. Не, чекајте да ви кажам. Јас со тоа што во постапката кривична понудив свој имот да ми ги ослободат акциите. Тоа е прилично силен доказ дека така е. И тој имот се уште постои. После тоа понудив парични средства да им ги ослободат. И тие парични средства стојат уште таму на сметката. Тие не се ослободени, тие се уште на сметката на судот. По кој основ тие уште сега веќе ме обвинуваат мене и ме осудуваат фактички овие што барат времена мерка, а судиката и потврдува противзаконито. Неодржлива мерка.
И таа судика, еве разбрав деновиве дека исто била на списокот за во апелацијниот суд. Да напредува повторно. Па да. Сега тука има една специфичност која што вие гледам не ја кажувате овдека, меѓутоа во претходно на некои медиуми прилично јасно кажавте или не знам прочитав нешто дека случајно или не овие луѓе напредуваат, меѓутоа напредуваат во ситуација кога член на судскиот совет и своевремено председател на судскиот совет е господјата Весна Дамевска. Okay. А, ајде да го откриеме и тоа, незиниот сопруг е директор на Скопски пазар. Да. Беше... Кој што ве тужи практично вас за случајов. Така И сега еве ја не велам ништо, меѓутоа коинциденции многу. Па е вака се. Тој господин што го спомнавте вие, Младен Дамев се вика, беше мислам вработен во современ дом, ако не беше и председател. Тоа во онаа прва фирма во фазата која што кога купи купувала акции, кога почна да не напаѓаат и Добро. да не притискаат. Веќе во 2019 година се приклучува уште еден акционер, моќен бизнисмен со многу средства, со капацитет, купува акции и тие така всушност се именуваат заеднички структура Целата да структура раководат. на собственици, така. И тие потоа се приклучуваат кон тој обвинителен акт и кон целото обвинение и ја буткаат состојбата до тука до кај што е. Меѓутоа, јас мислам дека клучот на цела оваа работа е влијанието кое што го има оваа моќна фигура во правосудниот систем, председател на судски совет. Беше, веќе не е добро, Беше но меѓутоа и натаму е тамо. во услови кога се одвиваше целата оваа кривична така. постапка, таа веќе беше председател на судски совет. На челната позиција. Да, и сега уште е таму и уште е моќна и влијателна, бидејќи е член на советот. Ќе Судскиот се сложите дека целава многу коинциденции има во Па целава. не да има, тоа се ја на шала пред некој ден кажав дека се гледа од сателит, ама до овие на Илон Маск сателити бе. Аха, да. Значи не, тоа е неизбежна работа, тоа се факти, јас не ги измислувам, кој сака може да провери. Се гледа. Се знае. Се гледа, меѓутоа и покрај се функционира. Мене така ми личи. Па до сега функционираше. Сето дека Врховен суд не донесе една. Да. И сега интересно, сега прочитав на некој медиум, ќе ми простите, адвокатот на луѓето кои што ве тужат вас, го обвинува, вели, Врховниот суд за сомнително постапување во случајот Скопски пазар, пренесува еден портал. Значи, адвокатот на луѓето кои што се незадоволни од луката, го обвинува Врховниот суд за сомнително постапување. Па тие како тргнале сега и кривична пријава против Врховниот суд ќе подлезат. Неверојатна работа. Како може Врховниот суд е врховното тело на Што значи дека вие сте ги подкупиле овие врховните суди? Ја не знам тоа, тоа нигде не го пишува. Не пишува, јас вака сега нагаѓам од прва, нема такво нешто. Тоа мислам дека не треба никој ни да го помисли, а затоа што сметам дека со оваа одлука што ја донесоа членовите на советот во Врховниот суд, покажа висок професионализам и високи етички професионални карактеристики како судии. И тие треба да се пример за сите овие што ви ги спомнав до сега. И сега дека има еден многу важен момент. Вели, наместо да одлучат, ова го тврди очигледно адвокатот на Да, луѓето. Јосифовски се презива. Добро, да. Јосиф Филиповски. Не знам како. Так, Филиповски. адвокат на Скопски пазар, вели, наместо да одлучат мериторно за вината на парнешни директори во Скопски пазар, тоа сте вие и останатите, судиите од судечкиот совет на Врховниот суд одлучиле предметот да го вратат на повторно судење. Со тоа се создава услови за настанување на застареност на гонењето на Давидковски, тоа сте вие, и на други лица во тој период, бидејќи кои во тој период биле во структурите кои управуваат со Скопски пазар. Меѓутоа, вие велите дека Врховниот суд, освен оваа фамозна застареност, покажува уште најмалку 4-5 работи што ги прочитавте вие, кои што немаат врска со застареноста, туку имаат со погрешна кога Врховен суд повреда на правото и кога, така натаму. Да, Врховен суд кога ја донесе својата пресуда во смисла на укинување на пресудата на апелациониот суд, тие не се повикаа на застареност, тие донесоа пресуда во која што утврдија неправилности сериозни во носење на пресудата на апелациониот суд. И затоа тие ја укина и ја вратија на повторно одлучување со стриктни назнаки како треба овие да одлучуваат. Значи во делот на тоа дека погрешни луѓе оние обвинуваат. Дека ние не сме таму легитимирани за да не обвинат. Тоа се акционерите се тие кои што носеле Ова јасно го пишува во што ми го прочитавте. Тука си стои, еве, може да ви го оставам материјалот. Меѓутоа и покрај тоа тврди овој адвокат дека
судот свесно оставил да застари. Тоа е класичен спин. Значи, тие манипулираат со информациите. Не може да кажат дека заради тоа што застарела апсолутно кривичното дело, ние сме ослободени од вина, а не го кажува тоа што затоа што тој исти господин ја има оваа одлука. Па сигурно ја има, мора да има. Он треба да биде, но овие детали изгледа не му се треба баш. да биде чесен и да го каже ова јасно и гласно зошто е укината таа пресуда. А зошто апелациониот суд донел одлука за затварање на оваа постапка, затоа што на 22 април, кога веќе беше апсолутно застарена, кога закажа они главна расправа, они само констатира дека е застарено. И не може што кога не постои веќе тоа дело. А еве го доказот. Врховниот суд донел одлука. Тоа е клучниот елемент во докажување на нашата невиност. Господин Давидковски, јас ви благодарам за вечерашно гостување, да се разбереме ова што вие го презентирате од Врховниот суд, верувам дека е така, сигурно не сте луд да лажете. Ви го оставам тука ако сакате. Тама работа, не, апсолутно. И околу тоа ми се чини дека нема што да се расправа одлуката на Врховниот суд, иако еве господинот адвокат има право да претпоставува како што мисли дека треба. Вашите тврдења се разбира се тие што се согласувам дека има премногу коинциденции во овие одлуки на судиите, во овие одлуки на обвинителите и така натаму. Има не коинциденции. И неправилности, коинциденции во смисла на напредувањето и така натаму, но тоа е веќе нешто друго. Сега останува да чекате повторно на граѓански суд што ќе се случи. Па јас знам што ќе се случи, ви кажам право. Јас ќе го најавив тоа, ќе одам до крај. Добра на моите права. Да не поднесете и вие тужба нека. Тоа 100%. Како викаше покојни Амди Брајм, 102,3%. Значи тоа сигурно, бидејќи ми направени се огромни штети. Тоа право си го задржуваме и ќе си го спроведиме согласно закон, како што треба. Мислите дека се превлекува ово уште години или? Овој случај, значи случајот е завршен, не постои делови повеќе. Овие Скопски пазар имат поднесено документација, значи одлуки каде што сме ние осудени од прв степен и од втор степен, кога барале привремената мерка сега за париве мои, кои што не се во правен промет, фактички укинати се од Врховниот суд. А тие ги приложиле до судиката Елизабета Настов, а таа ги прифатила како доказен материјал, а тие не се во правен промет, тоа е неверојатна работа. И таа така ми ги блокира моите пари да си ги користам и дополнително ми прави штета. Така му дојде. Па да. Добро. Ви благодарам за гостувањето, за тоа што го изнесовте овој случај, затоа што навистина верувам дека јавноста треба да види што се случува. Нормално секој носи свој суд за работите, повикувајќи се на својата логика, на својот смисол за морал. Судот носи одлуки врз база на докази, колку што јас разбирам, луѓето приватно се нешто друго. Веднаш да кажам, доколку сака другата страна, условно кажано, да позборува за случајов, има право, еве ги поканувам слободно, ако сака да оти во емисијата, да ги кажат своите аргументи, верувам дека вие немате ништо против. Зашто би имал? Да. Баш со големо задоволство викнете ми мене, па да си ги... Ете, и таква варијанта крстиме вака копијата. Се надевам дека на крајот на криштата правдата ќе дојде на своето. Ви благодарам уште за гостувањето. Благодарам, ако може уште нешто да кажам. Имаме намера да отвориме една веб страница на која што ќе го изнесеме целиот овој случај пред јавноста. И така ќе може јавноста да види дали ова што јас сега денеска го зборувам овдека пред вас и пред целата јавност е вистинито или не е. Ви благодарам многу на времето што ни го дозволивте тука да присуствувам, да кажам една горка вистина, меѓутоа тоа е вистината. Вела дека вистината ослободува на крајот на денот. Почитувани гледачи, оставам на вашиот суд, се разбира да процените што мислите околу ова што го изнесе господинот Давидковски. Останете со здравје, утре во 15 часот нормално може да го проследите репризното издание на оваа емисија. Јас ви закажувам нова следба со мене и со нови гости утре вечер во 22:30. До тогаш пријатно.